Здраво Македонио, здраво народе македонски, кој само трпи и толерира и за кој реципроцитетот стана мисловна именка поради политиката на свитка на кичма. 365 дена трае истражувањето на премиерот зошто првиот канал на македонската телевизија не се емитува на бугарска територија. Телевизија Алфа пред повеќе од една година го постави истото прашање. Зошто МРТВ Сатија нема кај операторите во Бугарија, а наспроти тоа БНТ 4 речиси две години зрачи во македонскиот етер. Ковачевски тогаш како и денеска најави дека ќе праша во Министерството за надворешни работи. Јас ќе разговарам за тоа со Министерството за надворешни работи и тие ќе информираат во однос на тоа. Веднаш ќе ги контактираме Министерството за надворешни работи и нормално македонската телевизија, која што ќе треба да зрачи, и штом ќе достават официален одговор, како одговор од бугарските официјални институции, тогаш ќе го споделиме со вас. Добро, може би во Бугарија ја нема македонската телевизија, но барем го нема и културниот клуб кој Димитар Ковачевски ветуваше дека ќе го отвори. И на крај, планирам директно да го информирам колегата Петков дека како влада во текот на оваа година имаме намера да отвориме нов културен центар во Република Север, во Република Бугарија во Благоевград, а името на центарот ќе го определиме во комуникација со нашиот институт за историја. И почитувана пратеник Мизрахи, ќе ве повикам да дојдете со мене на отварањето. Ама имаме и ние да се пофалиме со нечие снемување, имено од Македонија, по вторпат во историјата, го снема фашистичкиот соработник и негатор на се што е македонско, Ванчо Михајлов. Јее! Катанец и заклучени врати утринава на бугарскиот клуб Ванчо Михајлов во Битола. Ваква беше денешната слика пред клубот кој помпезно беше отворен пред само 11 месеци, а веќе вчера беше избришан од Централниот регистар на Република Македонија. Јуху! Инаку, ова снемување не беше баш по волја на власта. Власта беше плашлива да изреагира. Ама опозицијата пред неколку месеци го слушна гласот на народот, поднесе закон, СДСМ мораше да се сложи и јупи! Аш буба, нема веќе Ванчо. А по вторпат на клоци од Македонија очекувам да биде избркан и соработникот и другар на Хитлер и Мусолини, окупаторот Борис Трети. Откако започна постапката за наводна пререгистрација на бугарското здружение Цар Борис III во Охрид, жив човек не е појавен во просториите на контроверзниот клуб. Новосвестените бугари никаде ги нема, а претходно по неколку часа во денот доаѓаше председателот на Борис III, придружуван од неколку истомисленици, велат соседите од околните објекти. Од Централниот регистар појаснува дека новосвестените бугари на 10 февруари годинава поднеле барање за усогласување со новиот закон за здружение и фондации, но при тоа не навели ништо во тоа барање. Останува да се види дали наредната недела комисијата за употреба на имињата ќе одлучи за бришење на Охридскиот клуб, како што тоа се случи со Ванчо Михајлов. Го отворија под тоа име за инает и за да провоцираат. Со месеци ништо не се случи во културниот клуб, а камо ли пак некаква културна активност да спроведува. Само послужи на стратегијата која дојде од исток да се креваат тензии помеѓу македонскиот и бугарскиот народ. Ни К од култура немаше во клубот, но затоа имаше К од народот за провокациите. Се разбира, реагираше Румен Радев, ама пред неговата реакција да пуштиме еден генијалец од нашата влада со тезата дека влезот на бугарите во Уставот е најдоброто нешто што може да се случи во моментов за Македонија и за македонците. Сметам дека уставните измени се најдоброто нешто што може да се деси за македонскиот народ. Вклучувањето на бугарите во бугарската заедница, заедно со другите, во преамбулата на Уставот, е за окружување на државноста на македонскиот народ. Со ова се решаваат сите отворени прашања која што беа внатрешни, регионални и надворешни. Добро, ај, Артан толку знае, така осеќа. Дајте некој етнички македонец да видиме тој што зборува. Значи, прв пат се случува од независноста на Македонија до денеска, ние да имаме реалната можност во која што практично ќе го затвориме прашањето на нашето самоопределување. Ако некој не признава нас како народ, затоа што тие викаат ја признаваме македонската држава, меѓутоа не го признаваме македонскиот народ.
тогаш се поставува логично прашањето, а зошто посакувате да влезете во Уставот на Република Северна Македонија, во која што ќе се прикажете како малцинство кое што живее во Северна Македонија? Вау! Гениалец до гениалец! Сега ќе ви ја пуштам и реакцијата на Румен Радев за затворањето на клубот Ванчо Михајлов и неговите зборови кои прецизно може да кажат што реално значи отворањето на уставот со овие уцени и под овие услови кои власта прво насила и против волјата на народот ги прифати и ги подпиша, а денес вели, епа тоа се европските услови. Мислам, што да правиме? Па земете, оперете се, например. Еве и зошто. Властите в Република Северна Македонија најсетне треба да признаат че има македонски българи, че има българско присъствие в Република Северна Македонија, не од днес, не од вчера, од векове, од 1300 години, че има българска история, има културно историческо наследство. И заличаването на имената на българските клубове няма да заличи твърдата решимост на България, на европейските институции, на нашите европейски партньори, Република Северна Македония, да впише македонските българи в тяхната конституция. Че има българско присъствие в Република Северна Македония, не от днес, не от вчера, от векове, от 1300 години. Че има българска история. Сега, сваќате ли што сакаат да ставиме во уставот фактички? 1300 години бугарска историја во Македонија. Може ли тоа да го разберат нашиве тимби кои верглаат дека ова било само во наш интерес? Бидејќи другата опција, дека може тимбите од комшилукот да разберат колку е моронска нивната политика кон Македонија, малку тешко дека ќе се случи. Доказ плюс, изјава на заменик министерот за надворешни работи на Бугарија. Своето решение единствено и само чрез безпринципно, едностранно и тенденциозно поставяне на имената на сдруженията в изкривен исторически и идеологически контекст. Обстоятелството, че убежденията на българите в Северна Македония не са съвместими с настоящата официална идеологическа доктрина в тази държава, не означава, че тези убеждения са несъвместими с демократичните принципи. Внимавајте добро. Ете ја замката, ете го планот. Си го кажуваат. Прво влез во уставот, па потоа и ќе ги бараат правата овие луѓе да си учат веројатно историја во која што веруваат, како што вели заменикот министер. Историја според која Тито ги измислил македонците во 45-та година, а претходно сме имале 1300 години бугарска историја. И тоа ќе биде нивно човеково право, нели? Иако резултатот по 1300 години, денес во 2023 година, со сите можности да си купат од муртинските маркети свои поддржувачи и обожаватели, како што веројатно си го пазарија и оној кој велеше дека сме ист народ со иста историја, резултатот денес по 1300 години е овој. Бугарската политика кон Македонија да докаже дека има големо малцинство доживеа комплетен пораз со тоа што и на овие избори, како и на предходните, за гласање во Македонија се пријавиле едва 200 луѓе. Инаку за гласање на парламентарните избори во Бугарија, од Македонија се пријавиле само 169 бугарски државјани кои живеат кај нас. Еј, 1300 години бугарска историја сме имале и само 169 души се пријавиле да гласаат на изборите во Бугарија. Па овие 169 во уставот може со име и со презиме да ги ставиме на Куково лето, односно оној ден кога ќе се сложат да ги признаат македонците во Бугарија. Како што реков, на Куково лето. И ако внимавајте, кога одите деновиве по улица, да не забележите некое псовисано магаре. Бугарија да ги почитува правата на македонците како што Македонија ги почитува правата на сите кои се определуваат различно од македонското население, побара премиерот Ковачевски. Бугарија ги нема спроведено до денес и затоа јас ги повикувам уште еднаш бугарските власти, согласно со одлуките на судот, согласно со европските правни норми за заштита на малцинските права, исто така и тие да постапат, бидејќи се работи за земја членка на Европска унија. Истиот овој лик прво подпиша бугарски услови за влез во Европската унија. Уста досега не отвори за нашите таму, клуб најави дека ќе отвори и го заборави, но сега имаше напад на патриотизам и се сети на македонците во Пирин. А лани кога се отвораше клубот во Благоевград, Димитар Ковачевски зборуваше вака. А јас веќе дадов изјава дека во недела нема да бидам во Благоевград. Добро, и дали партиска така делегација на СДСМ ќе отиде таму? Сега ме прашувам како претседател на партија. Нема да оди партиска делегација на СДСМ. Зошто? За да е јасно зошто власта одлучи да не оди во Благоевград, се погрижи да дообјасни Бојан Маричич. Ќе одите во Благоевград на отворањето на клубот?
Некако што кажа вчера премиерот, нема да оди ниту делегација на СДСМ, ниту владина. Мислам дека ние имаме зацртано пат за отварање на официален културен центар или клуб на македонски клуб во Благоевград и ќе го тираме тој институционален пат и тогаш кога ќе се отвори тој клуб, ќе бидеме сите таму. Добро, овој каков е? Никола Лапцаров. Ова е приватна иницијатива. Но се плашите од нешто, дека ова е некоја намешталка, наместена работа или? Видете, се уште немаме доволно информации за тоа кој стои за оваа иницијатива и која е незината цел. Се уште имаме, да речам, резерви или се прашуваме кој стои за овој клуб и како тој ќе се развива. Кој стои позади македонскиот клуб? Па марсовците! Ама не е на Маричиш да кажува дали постојат марсовци или некои си македонци. Бурните реакции кои следуваа по изјавата на бугарскиот премиер дека во Бугарија не постои македонско малцинство, денеска од новата функција ги коментираше вице-премиерот за европски прашања. Не е наша работа да кажеме каде и какво малцинство постои, тоа е и наша обврска од уставот, вели Маричич. Така што ние не е на Северна Македонија да кажува каде какво малцинство има во регионот. Тоа е прашање, внатрешно прашање на сите држави во регионот, вклучувајќи и Бугарија. А дека оваа политика на свитка на кичма си има своји корени, ќе подсетиме со едно видео на поранешниот портпарол на владата во време на Зокеслав Демуртиничи, Миле Бошњаковски, кој е сега шеф на кабинет на оној човек од Водно, кој вели дека Гоце Делчев бил бугарин. Постои одредена категорија на население во Република Грција, која што не зборува на грчки јазик, која што говори на друг јазик, меѓутоа не сме ние тие што ќе детерминираме кој на каков јазик зборува. Уште едно бидејќи тоа ќе биде мешање во внатрешни работи на друга држава. Ете, така говореше владата за македонците во Грција и во Бугарија. Некои луѓе кои зборуваат на некаков јазик, не удостојувајќи ги ни со именување, а камо ли со присуство во Егеј или Пирин кога се борат за своите права. Иако шанси за тоа има и по отворањето на клубот во Благоевград. Имено, Ковачевски, откако се отвори клубот во Благоевград со еден голем прекрасен настан, се переше дека не отишол таму затоа што баш дента имал седница на влада и морал да биде во Скопје баш тој ден. Е па добро, новинарите го прашаа дали ќе оди во следна прилика. Значи, дека да отидете, може би наредна недела да го посетите клубот? Наредна недела ќе бидам на Берлинскиот конгрес во ќе бидам во Берлин на конференција за многу недели поминаа од тогаш. Многу прозорци на клубот во Благоевград беа скршени. Само Таче не скрши атер да оди и да ги види луѓето, кои сега ги зема и во уста и се сети, замислете, дека имале и права кои требало да се почитуваат. Еурека! Тоа значи, луѓе мои, само едно. Избори се ближат, кај што плукале ке лижат, ама македонските очи не мижат. И да престанам со рапот да не стане непријатно за Таче, со лепливото раче, со фиското маче. Одиме со час по историја и вечерва со човекот кој има просветителска мисија и пред се и над се македонска. Токму така. Професор доктор Бранислав Светозаревич и вечерва ќе ги потресе оние 169 луѓе кои ќе гласаат на бугарските избори следната недела. Бидете со нас. Започнуваме веднаш. Вечерното шоу саботно издание продолжува со разговорот во студио. Како што веќе ви најавив, вечерва имаме час по македонска историја. Не само македонска, нели, но кога зборуваме за историјата на Македонија, мора да зборуваме и за историјата на околните земји, особено на една земја која што е силно заинтересирана за нашата историја, односно за наметнување на нивното гледање на настаните. И ако секој има право на собствено гледање на настаните, не секој има право на собствени факти, бидејќи фактите се едни и единствени. И за нашите факти вечер веќе разговараме со професор доктор Бранислав Светозаревич или мојот соборец Бране, чест и радовиден гостин во вечерното шоу. Добро вечер, добро деде. Добро вечер, благодарам што ме повика и овој пат да споделиме со македонската публика многу важни документи. Професоре, часот твој започнува, јас сум тука да слушам и да помагам. Зашто ќе зборуваме вечерва? Нешто напомна, тоа е нешто што и во нашата историографија недостасува, тоа е она компаративна историја, каде што треба да ги споредиме
историите на соседните народи со македонскиот, историјата на македонскиот народ. И од тука веќе навистина како на тасна се гледа што и како се правело и ни станува сите работи појасни. Сме разговарале со колешката Наташа Котлар за ова, сме разговарале и со Стојко Стојков. Значи, тоа е нешто што во иднина ќе треба да се направи, иако сега сме во една таква политика која ја укинува историјата како предмет, се повеќе во наставата, а тоа значи дека нема да има потреба од професори, наставници по историја, а тоа значи дека нема да има потреба ни од катедра. Воопшто од историја немаме потреба, ќе учиме бугарската или грчката. Така што тоа мене како тоа да е политика. И секој човек логично го тера да мисли на тоа дека навистина овде се работи за нешто што е тенденциозно, нешто што ќе не направи луѓе кои барајќи се себе си, ќе почнеме да се поставуваме под туѓи капи, што секогаш е така во историјата, кога национализмот, нели национализмот како една позитивна појава се мисли на луѓе кои ја сакаат својата нација, не мрзат други, одстапува место тога што и простор го зазема врховизмот. И тоа ни се случува и денес. Може се врати оној период на пропагандите кој што го работевме во минатата емисија, бидејќи така ако ти не се бори за не го досам... негуваш, ако не го негуваш своите вредности, своето потекло, ги забораваш своите предци, нормално дека остапуваш простор на некој друг да ти држи лекција. Притоа, ние овде ке имаме скоро 80 години самостојна историска граѓа и работа во наука. Абсолютно. Во независна држава. Да. Не е како во 1868 година. Така. И нека простат, надвор е од памет да се укинуваат часовите по историја. Овој час не може да го укинат по историја. Така да, да го започнеме, предпоставувам на почетокот ќе направиш едно кратко подсетување на рекапитулар. Ова е петто наше гледање во изминатите 4 на брзинка, вака да ги освежиме. Да, во изминатите 4 емисии се читавме стотици и стотици документи во кои се уверивме дека етнонимот македонци во последните 500 години бил не само познат во Европа, туку тој бил од нешто што се обработувало и нешто што било дел од канцелариите на највисоките и најважните центри во Европа. Најпрвин тоа се уверивме низ многу прочитани документи со папската конгрегација, потоа докажавме од каде се корените на тоа, после се сеќаваш, дојдовме до Хазбуршката монархија и канцеларијата на Леополд, така е, монархот, и тука ги проверивме податоците од каде потекнуваат, дека нема ништо случајно, а се базира на она преселба на македонците од овие простори во Европа, каде што оставаат секогаш македонецот го носи и своето име. Понатаму се уверивме дека и со појавата на македонскиот полк, дека тоа не било случајно во царството Русија и дека тоа има свој корени уште од Петар Велики. Понатаму ги следевме, да речеме, другите центри како што е Лондон, но и останува и понатаму да ги следиме како ќе се одвиваат работите. Така што на крајот на краиштата... Генерално, секоја твоја теза е проверена по неколку начини. Ја проверувавме локално на терен, регионално и најшироко. Така е, во право. И Западна, и Источна Европа. И од секаде ти имаш извори кои што се во подкрепа на твоето тврдење, односно станува тоа веќе факт. А да, не... сите овие врвни, да речеме, фактори во Европа, не само што го препознават, на сите тоа им е заедничко. Овој народ кој тука живел како македонци, туку ги препознавале како македонци кои зборуваат словенски јазик и кои се поврзани историски и со
античките македонци. Значи, тоа е заедничкиот именител на сите. И она што е најважно е дека сите тие знаеле и има докази, нели, и го споменуваат македонскиот јазик. Што е клучна идентитетска важно, компонента која што не ја истакнува различноста помеѓу македонскиот така и бугарскиот народ. Ја комплетира сликата на нашите предци. Е, сега веќе доаѓаме во 19 век, каде што се будат повеќе народности кои бараат свој простор под небото, сакаат да ги возобновуваат своите држави традиционални така натаму, но и сите поминуваат низ едни болни периоди кога етнонимот го губи своето значење и прераснува во некаков соционим, политоним, демоним и така натаму и така натаму, и сето тоа предизвикува една така наречена балканска мешаница на почетокот на 19 век, се заради тоа што во Османската империја веќе неколку векови претходно не се признава етнос, име туку припадност на религијата. И во едни такви околности добро е, бидејќи ги изанализиравме во претходната емисија оние, како да ги наречам, големи шеми, односно идеи за возобновување на големите балкански држави во минатото, и ги спомнавме Мегали идејата како една таква идеја што се развила и концепција, да, во Грција, и она на Илија Гарашанин во Србија со начертание. Е, сега би сакал да обрнеме внимание и затоа спремивме нешто да ги запознаеме вашите гледачи со тоа како се развивал духот бугарски во Бугарија, значи како од немање на свесност народноста доаѓа до развивање на национална свест, народностна свест и шовинистичка свест, и како сето тоа, и тоа во кратки црти, преку читање на многу важни во тоа време современици, најчесто бугари, но и оние странци кои го истражувале и биле на теренот на Бугарија, како тоа таа развој на национална мисла кај бугарите се развивала, за да можеме на крајот да ја споредиме со македонската национална мисла која претходно ја обработувавме, и да на некој начин да видиме кај се судриле тие. Добро. Па сега јас предлагам да почнеме. Супер. Со она што започнува, го имаме. Внимавајте сите. Мојата глава не се гледа во моментов, а сега се гледа. Добре. За корените на великобугарскиот национализам и шовинизам. Така се викава, така, мини заглавие. Но морам да го споменам тука. Околу оваа проблематика работеле повеќе научници во Македонија, но овој пат ќе го спомнам професор доктор Драган Ташковски и неговата книга која ретко може да се најде, Корените на великобугарскиот национализам и Санстефанска Бугарија. Добро. Каде што низ мноштво сведоштва и докажува што всушност се случувало во Бугарија и на теренот на Македонија, и какви се реперкуси предизвикала тој голем бугарски шовинизам. Можеме да споменеме и други, но еве во друга прилика ќе споменеме и други наши колеги кои давале придонес за ова. Ова е некаде 1982 година, пред 40 години. Блиц, само некој ќе сака да, сигурно ќе ги интересира луѓето оваа книга, каде може да се Сега, за сега само по библиотеките ја има. Инаку Драган Ташковски има капитални дела, како што е книгата Раѓењето на македонската нација. Тоа е една таква анализа направена во време 60-тите, 70-тите години, кога немал толку пристап, науката наша немала пристап до многу документи кои сега ги имаме. Но
кога сега го анализирам после 50 години, навистина Драган Ташковски нема сгрешено ни за јота во однос на неговите ставови. Бидејќи по ова прашање. Ти не се променети и ставовите на соседите кон нас, веројатно тој ги согледал. Да, да, правично тогаш истото така важи е, и денес. Така, ние имаме континуитет на една шовинистичка политика која ќе видиме сега влегуваме во корените. Ајде, водиме бране. Започнуваме со Марин Дринов. Да, Марин Дринов е првиот доктор по историски науки во Бугарија, но тој не предавал во Бугарија, прво во Харков предавал. Добро. Инаку е и тој од оние кои заедно со македонците ги носеле, тој е бугарин, инаку во Русија за да ги воспитува, значи во бугарски дух. Меѓутоа тој отишол многу далеку и да видиме што кажува Марин Дринов, какво било националното, народносното чувство кон крајот на 18-ти, почетокот на 19-ти. Тој напишал дека народот всушност, цитирам, представувал толпа луѓе, притиснати, угушени и разбиени, при што самиот збор народ бил изгубен и заменет со грчкиот збор хора, односно хора, што не означува народ во етничка смисла на зборот, туку обични луѓе, хорати, осудени на различни тешки работи и маки. Ете, тоа кажува дека всушност ништо во најмала рака, значи ништо подобра ситуацијата не била кај бугарите, ако не и полоша, затоа што видовме дека имаме докази дека и во 19-тиот век кај македонците се негуваат песните во фолклорот, ги има застапено оние македонски историски личности од антиката и од средновековието. Одиме понатаму. Да. Голубински, руски истражувач. Так. Во 1871 година, повторно за Бугарија ова се однесува, да, така? Да. Тој пишува дека во тоа време постоела разбиена толпа на поединци која била свесна за својата припадност само на одредени села и градови. Аха. Но која не била свесна за било какво, колку толку внатрешно единство. Руски истражувач 1871 година. Сака да каже дека тие, не знам, жителите на Пловдив се сметаат за пловдивјани, на да, така, не се бар, на селото или на градот. Но да, не чувствуваат некаква единство, некакво народносно единство. Значи, затоа велам, читаме сведоци од тоа време, но научници, и да не зборува тука ни Богдан ни Бране, туку да зборуваат компетентни сведоци од тој период. Се согласувам, продолжуваме понатаму. Константин Иречек, чешки и австрийски универзитетски професор и филолог и историчар, вели: таква маса воопшто немала поим за својата собствена бројност и својата распространетост, а уште помалку знаела дека на земјината топка постојат на неа слични племиња. Ова е став на Константин Иречек, филолог и историчар, професор. Ово е европски и светски авторитет од 19-тиот век. И неговите согледувања се дека фактички... Неговите согледувања се такви, значи, луѓето... дека едноставно така немале представа што... Еве, например, во почетокот на 19-ти век... Како што денес се фала дека до Хималаите биле или така, дека... Така е, видите, сега ние читавме била... документи од тој период, да речеме, првата половина на 19-ти век, кога во Македонија сметале дека зад реката места не живеат бугари, туку шопи. Значи, воопшто тие представи кои живее од другата страна на реката места не им биле познати. Значи, повеќе и бугарски преродбеници ги читавме, кои го потврдуваат тоа, и учители кои се жалат на Шапкареф и на другите македонски преродбеници дека го двојат народот и така натаму, дека за нас мислат дека се шопи. Ете, едвај се ослободили од грците, шопили ќе стануваат и така натаму. Овој периодот, само малци контекст да даеме, неколку децении по историја славна бугарска, како се викаше на Паисий Хилендарски, меѓутоа тоа е книга веројатно која што по манастири може да се најде, ја нема таа. За... Да, ќе дојдеме и до него за да објасниме што всушност се случува. Добро, а во овој период исто така и Раковски, тие бугарските преродбеници се будат, да, и тие започнуваат со... Да, сега кажуваат за оној прв период кога ниту граѓаните бугарски не се чувствувале како елини.
Значи, од после, после откриват дека се елини. Ова е пред елинскиот период. Да, така. Добро, да. Одиме понатаму. Константин Огњанович, ова е српски автор, во 1838 година... Се обраќа до бугарите. Да, ќе ги запраша бугарите. Дали и вие не сте потомци од истиот народ како што се русите, србите и други? Нели е срамно да се срамите од своето, се мисли на бугарско славно име? Затоа вас ве прашувам и со повишен глас велам. О, народе, дали некогаш ќе блесне во Бугарија племенитиот факел на премудроста? Меѓутоа, јас душевно пропаѓам и солзи низ лицето ми течат, бидејќи сега дека и вас гледам спротивно од тоа. Кој е овој емотивен човек што плачал затоа што бугарите не се знаеле својата големина? Така е. Тој имал контакти непосредни со тој народ и таму каде што одел гледал дека всушност едноставно немале поим за себе, за некак, дека припаѓаат на некаква целина, а уште помалку дека припаѓаат и на некое словенско големо семејство и сродни народи. Ој како панслависни звучи вака. Да. Дали ќе блесне племенитиот факел на премудроста? Да, добро, тоа е во стилот на од тоа време. Разбирам, јас сум се уште под импресија на она што утринава го гледав, за жал, на YouTube некои теории за прапотеклото на бугарите, ќе ги обработиме во некоја наредна емисија, но таму се споменува Атлантиди, се споменува Перси, Сумер, Акад и така натака. И тој пламен на премудроста, ево, истата желба и јас би ја повторил. Да, сосема си во право, не би ги ни спомнале, а да за таквите теории не стојат и луѓе со титули, што е тажно. Ке им дојде ретиниф. Е, сега, влегуваме во период кој што си го крстил зачетоците на преродбеништвото. Не си го крстил ти, нели тоа е? Да. Сакам да кажам во овој час по историја, кој што денеска го... Одиме понатам. Ево го па и си Хилендарски, да, го спомна. Вели за него се осознал како бугаринот како бил во посета на Сремски Карловци, во седиштето на Српската патриаршија, каде што имал можност да чита стари книги за средновековното бугарско царство и на тоа го навели српскиот преродбеник Раич, кој патем речено е родум од бугарскиот град Видин. Значи, тие во Видин има доста во тоа време патеписци странски кои велат дека таму, кога ги прашуваме што се, тие велат се Срби. Значи, а тоа е Видин е бугарски град. Сакам да кажам, таа балканска мешаница направила чуда, така што не смееме да дозволиме да ни држат предавање овде некои бугари дека ние не сме знаеле нашите предци што се и како се, кога кај нив ситуацијата била многу потешка. Подоста и елини стануваат или тоа е во стичен период? Па ете, значи, тие фактички во почетокот на 19. век отвараат во, речи си, сите поголеми градови отвараат елински училишта. Тоа се, значи, се истражувања на бугарски да. Научници, не се базирам ништо на собствени, да. Си докажал дека не тумачиш на гравчиња или на звезди, туку не, апсолутно. Ги почитувам сите нивни сознанија во оваа смисла. Значи, кога станува збор, затоа за нив самите, таму, да. Затоа што таму, навистина, одат со многу валидна документација која има можна докажување. Викале ли во Видин дека се Срби, викале. Е, сега, па и си Хилендарски пишува една книга, се вика Историја Славјано-Българска од 1762 година. Таа, вика, што станала во ракопис, не била испечатена 50 години, туку се знае за повеќе ракописни преписи на книгата. Па и си запишал дека првите книги пишувани од Кирил и Методи и нивните ученици се општо се нарекуваат словенски, но грците, бидејќи знаеле од почеток да ги нарекуваат и досега како бугарски книги, а не поинаку. Ова е многу важно. Тука имаме една потврда дека во времето на Кирил и Методи и нивните ученици сите словенски извори зборуваат за словенска писменост, словенски букви, словенско кнежество, словенски епископ. Освен грците. Освен грците. Кај грците, сите словени се вулгари, странци, како да кажа, туѓинци, така натаму. Кој што бугарите викаат на бугари. Сега, бугарската наука исклучиво ги третира нив, еве, пишува вулгари. Вулгари, да. Значи, тие се вулгари. Меѓутоа, еве, овде и Пајси препознава дека за словените грците велеле дека се, нели? Се општо се нарекува словенски, но грците велеле дека се
дека се бугарски. И затоа кај него славија на Болгарска е, затоа што има до некаде, значи, влијани од оно што го читал до тогаш, сака да го смести во некој контекст. Разбирам, да. Иако во Бугарија тврдат не била славијана, току била славно бугарска и така натака. Да, но... и тоа има сега, ама тоа во поентата е дека ова Паиси Хилендарски, Паиси Хилендарски, сега, дали сум управо или не, кажите, ама на Света Гора го зезаат, дека само вие бугарите си немате историја ваша. Токму таму Раиш се појавува и го критикува добро, зашто толку не сте свесни за тоа. И ова и седнува и... Да, и така што тоа се мотивите да се почне. Значи, и тој самиот не знал за тоа и се осознал фактички ни ста литература на која му помогнале србите. Бидеќи и во Сремски Карловци бил во Српската партија. Сега само контекст да дајме. За бугарите, Паиси Хилендарски е еден од основоположниците на историската наука и на, нели, на природбата. Не на историската наука, меѓутоа на природбата. И тие, тоа им е нешто како некаков почеток, но почеток кој не допрел до населението. Таа книга не била испечатена и по манастирите се правеле преписи. Но цели 50 години по широката јавност и народот не знаел воопшто дека постои тоа нешто. Дури подосна е искористена, па е користена после и за ширење на... Ева го сега, Софрони Врачански, предпоставувам исто монах. Софрони Врачански е многу интересна личност, многу важна за бугарската историја. И тој е еден од препишувачите, да, и додека ја препишувал историјата на Паиси, и тој тогаш се открил како... како бугарин, да. Добро, инаку, легитимно. Да, Врачански. Тој живел повеќе во Романија, од да, во Букурешт. Да, во Букурешт. Тука вели, освен тој и тесниот круг на букурешкото словенство, масите на бугарското население немале никаква народоносна самосвест, односно немале никакво историско паметење за славното бугарско минато, препишувајќи ја Паисиевата историја и откривајќи се како бугарин. Софрони Врачански во 20-тите години на 19-тиот век запишал: «О, неразбран бугарине и голема глупавино, разбуди се, не оди така слепо по темницата, туку отвори ги очите и разумот свој и послушај ме мене сега смирениот архиерей кој сум од вашиот болгарски род». Значи, ете, тука почнува она нивното будење. Ништо не е поразлично од будењето на другите. Има нијанси, да. Меѓутоа, горе-доле се работи за една... за еден ист процес, сличен процес кој на преродби во тој период. Гагаузите. Да. Гагаузите мораме да ги спомнеме тука, затоа што ќе ни требаат подосна. Тоа биле фактички аспаруховите бугари, значи, кои со аспарух дошле првпат на Балканот. И тие до 19 век живееле претежно во североисточниот дел на Бугарија и Добруѓе горе. Добро. И тие имале свесност за себе дека се бугари. За разлика од другиве Словени кои немале таква свесност. Што значи тоа? Тоа значи дека фактички имаме еден... Тие се представници на оние пра-бугари, да, прото-бугари, така, да, кои што доаѓаат од... Да, со посебни обичаи, со посебна дел, антропологија, така. И така натаму, да. И... Гагаус има врска со Кавказ, сега лупам вака, или може и не лупам? Не знам, ќе видиме, има многу научници бугарски, ќе сигурно добро. Го имат и тоа. Ау, немаме бракеш, има да, врска со Персија, со... И неку, да, овде се споменува бројка од 130.000 припадници на гагаузите, кои заедно со генерал Кутузов во 1829 година, она, да, што имавме во предпрошлата емисија, кажувавме, кои се преселиле горе во Молдова. Значи, се работи за голема маса на луѓе и многу, уште повеќе од нив останале. Значи, не се измешале со словените, сакаш да кажеш? Не се измешале. Тие точно знаеле, например, словените не знаеле дека се викаат бугари, а тие знаеле дека се викаат бугари. Знаеле за аспарух, значи негувале традиции. Знаеле дека нивната престолнина е Плиска, за разлика од Словенија. Значи, тие се
одржале до 19. век како посебна етно група. Е, добро, бре, овие други век кои биле тогаш? Па тие се очигледно, бидејќи зборувале словенски јазик, тоа се некои словенски племења, кои всушност и немало некој кој зне какво мешање за кое подоцна бугарската наука ќе зборува. Да видиме, да го проследиме. Одиме во делот на природбата. Повторно сме 1829 година, подсетуваме на Јури Венелин, русинот кој што ја напишал и објавил книгата «Стари и сегашни бугари». Што во суштина, да подсетиме за некој кој што може би промашил нешто од минатите епизоди, се работи за фактички почетокот на новиот проект на Русија за излез на, да, на топло море. На топло море, проектот Бугарија, руски сателит на, Балканот. Ако споредиме со денешно време, еве, вчера Радев го нарекоја човек на Кремљ, бидејќи одби да прати од време на СССР воена опрема, авиони, не знам, тенкови што им бара во Украина. Сакам да кажам, некои релации би го издржали така, тестот така на времето во овие 150 години. А и односот кон Македонија му ист како воспитаниците на Венелин, кој што пишувајќи ја книгата «Стари и сегашни бугари» имал фактички за цел да им напише историја и од некаде да тргне и нивната, нивното реосознавање или осознавање. Така е, така дека се... Богдан, оваа емисија токму тоа и треба да докаже дека всушност тој великобугарски шовинизам не потекнува од Тодор Живков, туку има корени од пред 150 и повеќе години. И Венелин вели, бугарите се распространети на поголемиот дел на Балканот, каде што живееле и другите словенски народи. Но според неговата книга, прабугарите биле словени. Како така? Е, тоа било потреба за да се направи оној линк врската со русите. Аха. За да, дека за и Волшка, Бугарија и... Ете така, и преку нив... преку тоа било мостот од таму каде што требало русите да преминат. Е, всушност и војската која дошла 1829 која навлегла во Бугарија, руската војска, тие воопшто не ги третирале како некакви сојузници, туку доаѓа војската руска, завршува работа, преговара, прави договори и така натаму, никаде бугарите не се никаков фактор. И си заминуваат од таму русите. Значи, тука се гледа дека тоа е само еден руски интерес, некако проект кој треба да се доврши. И тоа се случува после во 1878 година, кога повторно руската војска влегува под изговор дека треба, нели, да ја ослободи Бугарија и бугарите, за да направи своја сателитска држава. И повторно, никаде ги нема бугарите како фактор. Да, тие не се ни во Сан Стефано кога се ги нема. Тие подпишува... бугарите не знаат дека се создала таква држава. И веројатно поголем дел од нив не ни дознали, тогаш бидејќи траела 3 месеци. Не, нема такви докази дека... Е, сега, ги имаме овдека Априлов, Палаузов, Селимински, Тошковиќ, Кипиловски, Петковиќ и други бугарски преродбеници од 30-тите години на 19-ти век. Тие за прв пат тогаш се ја сретнале книгата на Венелин. Не само што дознале дека се бугари словени, туку за прв пат дознале од Венелин за нивната бројност и распространетост, речи си на неголемиот дел на Балкан. Значи, овие бугарски преродбеници тогаш добиваат прв пат информација. Еј, така, ние сме дел од една и димензиите географски на тој етнос, да речеме. И тие се оние преродбеници истите кои признаваат дека се чувствувале предходно елини, а потоа, после оваа книга, се откриле како бугари. Одиме понатаму. Фактички, Венелин од елините, од грците, направил бугари. Па, како што била... Да, сега, така е. Мислам, ако земеме, ако го почитуваме тогашното чувство на тие жители на бугарските градови. Јас се го вулгаризирам, бидејќи ние живееме во време кога тие вулгаризираат се што прават. Нешто како нас, но, чисто еве, ќе да подсетиме дека и кај нив работите не биле баш онака како... Напротив, уште полоши биле. Еве го, но имале подршка голема. Ти се го дека еден по еден ги објаснуваш така. Да. Еве го Априлов. Да. Васил Априлов. Тој вели: правилно е да изјавам дека повраќањето од Константинопол во почетокот на 1831 година, случајно најдов на првиот том од книгата на покојниот Јури Ивановиќ Венелин, «Болгар».
Смелоста со која тој бил наоружен против учените на Ареопагот и начинот на кој тој се расправаше со нив не запрепастија. Тој предизвика ентузијазам меѓу словените, а мене прв ме изоштри во тоа занимање. Првиот негов том разбуди во мене љубов за националност. Ете, тоа е тоа. Многу убаво си кажуваат луѓето, да ги пуштиме понатаму, нека објаснува. Од име договорено, Палаузов напишал: Венелин со својата пламена љубов ги пробуди нашите бугари од длабоката смрт на подобен сон во кој тие почивале толку векови. Селимински во неговите мемоари за книгата на Венелин запишал: таа книга предизвикува големо разбранување во Бугарија и ги отворила очите на најучените луѓе. Како последица на тоа, целиот бугарски народ се разбудил од длабокиот петвековен сон. Значи 500 години тие не знаеле. Да, според него, според Селимински, да. Според преродбениците први бугарски. Думев, бугарски преродбеник од прва половина на 19 век запишал: и почнавме ние да учиме на грчки, да зборуваме на грчки и да се декларираме себе си како грци. Браво. И денес меѓу нас има бугари кои се погрчуваат и кои ги мразат бугарите. Да, тоа е, ете, да речеме потврда на она што го зборуваме, за да не бидеме погрешно сватени. Многу безобразно вака бране ова што го правиш, мислам, со прошивање. Стварно не е вре. Добро, се ова трудиме да биде научно. Овде говориме така за факти, да. И се ние ги толкуваме како што ги читаме, да. Може би комшиите би ги толкували. Ако јас сум безобразен, тогаш преродбеници ептен се безобразни. Да. Нели? Од име на следниот дел си го крстил новите научни сознанија како шок на ново пробудените бугари. Да. Многу интересно. Така и звучи. Да. Повели. Да терам? Да. Добро. Знаеш дека уживам во ово. Бидејќи учам нови работи. Не, не дека нешто, ништо лично кон никого. Шафарик и Цоис во 1839 година ја побиваат тезата дека прабугарите биле словени, туку дека тие според Шафарик биле народ од Урало чудеско или финско потекло, односно од хунско потекло, како што тврдел Цоис. Тие научни сознанија ги збуниле и ги загрижиле бугарските интелектуалци. Сега должам објаснување. Да, те молам. Бидејќи Русија ја тера својата панславенска политика, други западни ја тера на контрола. Тука сите сега што е се под незина контрола фактори во Бугарија го бараат словенството. Да, мора да дуваат во таа друга. И таму бугарите се најчисти словени, затоа што треба да бидат најблиски до русите. Добро. Арно, ама во Хабзуршката монархија и подоцна Австро-Унгарија работите не стојат така. Таму бараат некои други докази. Дека не се словени. Односно, докази кои во Русија и во Бугарија некој веќе ги знае, меѓутоа ги премолчува. Mm-hmm. За да излезе на површина дека пра-бугарите не се словени. Да видиме што се случува. Кримската војна е во 1856 година и по поразот на Русија во оваа војна таа го изгубила статусот на заштитник на христијанското население во Османлиската империја. Да, после 150 години, значи статусот на заштитник. Па затоа се промовирала во заштитник на словенското население и започнала да ја доразвива и наметнува панславистичката идеја како нејзин носител. Значи веќе не е на христијанското население, туку на словенското. Да. Сама се прогласува, да, како така. Да, да. Е сега, Попов 1866 година го приредил најголемиот шок за бугарите, кога го објавил ново откриениот список именик на прабугарските ханови, односно ханови. Во него, до прифаќањето на христијанската вера, бугарските ханови се викале... А тие не знаеле за ова, така? Да, не знаеле. Прв пат тогаш... Викале: словени сме, словени сме, да, словени, да, сме. Да. И овој го открил, да, Попов во 1866 и вика: добро, словени сте, ама пред да прифатите христијанство во, не знам, 864 година, која беше? Бугарските ханови се викале: Зиези, Авитохол, Ирник, Гостун, Кубрат, Батбајан, Аспарух, Тервел, Кормеси, ке ги проштам сите, бидејќи се, да, добри имија, секој да помисли. Да не го искажеш јазик. Вежбано ми ова. Севар, Кормисош, Винех, Телец, Сабин, Умор, Токту, Паган, Телерик, Кардам, Крум, Омуртак, Маламир, Пресијан. Овој Омуртак, мислам, од Муртино. Да. Може, така ги толкуваат од прилика работните тие.
Овој телерик би бил веројатно доказ дека и телевизорот или телефонијата прапочетоците. Па теле. Знаеш дека теле. Знаеш дека по тој начин некои квази историчари таму така си ги поврзуваат работите. Ова умор, ке кажат, ете, ние го измисливме уморот на планетата Земја, предходно сите беа одморени, но го измисливме уморот за да, не знам, за да спијат луѓето, предходно сите беа. Кога ги следиме тие нивни емисии се навистина. Е, сега да се вратиме на 866 година, овој безобразен научник Попов ги соочил со нивните ханови. Со тоа дека всушност пред Борис таму да го христијанството немале никаква врска со словенството. Да, и сега тоа освен ако не е Бадбајан, ако не е словен или Маламир можеби ако не е словен, нели? Бугарите биле разочарани и избунети на варијанта какви бугари и бугари кога нема ништо од тоа. Тоа го коментирале, нели? Да. Нека не се смеат на нашата лекомисленост, раскажувајќи ни измислици, и нека не остават нас несрекници без татковина. Сиромаштија на мир. Вау. Да, тоа е разочарување големо. Стварно биле, ево го, овдека Голубински. Да. Дело. Значи си пишува убаво цитата од каде. Дошло до разочарување и во руските научни кругови за теоријата на Венелин. Лелебе, и русите се разочарали. Нели знаеле, мајко му стара? Да, загрозени се нивните интереси. Е, тоа е друго, да. Па некој нив размислувале тоа население како словенско да се претопи со србите во јужнословенска народност. Да, дури и тоа. Да. Аха, првата Југославија, устварија, заговарале по некој начин. Интересно е што овие работи се повторувале и децении подоцна. Например, Бајтошо, Тодор Живков сакал Бугарија да ја приклучи на СССР, да. А подоцна Тито сакал Бугарија да ја приклучи на Југославија. Само да не, кажем... предходно Тито. И, пардон, со, предходно, со, точно. Да, а како Джорджи одговор Димитров, на тоа, да. А одговорот на тоа е обидот 17-та република во СССР да стане Бугарија. Така да, некои идеи гледаш... Денес гледаме емоциите, работа. Така е, добро. Одиме понатаму. Се надевам се некој убав збор ќе им каже на соседиве, бидејќи овој ги срозал в корен, што би рекле битолчани. Па, ајде да видиме. Е, сега, Теплов. Во 1867 година пишувал дека угледните руси ги сметале бугарите за политички незрели и неподготвени за самостоен живот. Овдека веќе резигнација ги фаќа веројатно во однос на нивниот проект. Не се најсрекни со состојбата на терен, односно дека може да ја завршат улогата која што... Така е. Само е мал дел ја откликува атмосферата од тој период. Ова е Теплов, ако некој го интересира, ето, греко-бугарски црковни въпрос по неиздани мисточ... Го гледате... Изворот. Изворот, да. Не се ова измислици на Бране Лаф или на Боби Бетмено, туку ова се научници кои што ги цитираме. Е, сега, имаме нова теорија на Марин Дринов и воздигнување на бугарскиот национализам. Што се случува сега, Бране? Сега, во една таква, речиси, безнадежна ситуација, се појавува Марин Дринов, кој наоѓа решение за новата бугарска нација и, еве, да прочитаме како тој го решил тоа болно прашање. Проблемот со хановите, несловенски и така натака. Добро. Тогаш е тој професор на Универзитетот во Харков во 1869 година вели пронаоѓа решение за конфузијата која настанала со неспојивоста меѓу турано-бугарите и словените. Имено тој е излекол од заборав Шафариковата неаргументирана хипотеза од 1837 според која аспаруховите бугари како несловенски народ од како Божем ги покориле 8 словенски племиња од денешна североисточна Бугарија, наметнувајќи им ја својата власт, за кратко време во тој допир се претопиле во Словени. Без остаток, смисол, сите топтани. Да, да, сите едноставно се претопиле и ги снемало. И од таа мешавина настанал нов народ, словенски по содржина, бугарски по име. Интересно. Оваа хипотеза на Шафарик била отфрлена од научниот свет како нереална. Повеќе од 30 години... Затоа што таму има период од само 40-50 години. Значи, да се претопат едни во други... Добро. Да, можеме да замислиме што требале да прават меѓу себе за да се така претопат за толку краток период, но сигурно дека е невозможно и затоа таа теорија е
Но одбиен. Дринов, ја, види, минимална дигресија. Тие знаат во својата историја да зборуваат дека, не знам, овој братот на Аспарух ги измислил чесите и поляците, другиот брат русите и украинците, така да, ете, некако успеа да, можно, се е можно. Да. Е, сега, Дринов ја реафирмира оваа нова теорија како спас за континуитетот на бугарите, кој што им е важен, нели, објасниме зашто, од каде потекнува и така натак. Според Дринов, аспаруховите бугари биле грст или лажица на пченкарно брашно, која ставена во врека на словенско брашно се измешала и наполно изгубила како би се докажало дека сегашните бугарски поколенија кои по некоја случајност според Дринов го земале бугарското име за свое народно. Ова го тврдел значи, Дринов, да? Се мисли на гагаузите кои во 1829 година само од дел од нив 130.000 заминале за Молдавија. Дел од нив, да. Односно не биле измешани. Дел од нив. Значи сите знаат дека постојат аспаруховите бугари. Да. Но, не е тоа важно. Важно е Дринов направил шема во која сега ние сме Словени, ама само и ги снемало тие аспарухови бугари, ама сме го задржале името. За да можеме да се поврземе после и со целиот свет, нели? Со... И така. Да, бидејќи дознале колку се големи и така натак. Ова го тврдел Дринов, да, рековме, ги спомна гагаузите во време кога постоеле гагаузите. Така, после големото разочарување на бугарската и руската интелектуална јавност за непостоење на врската и континуитетот на прабугарите и словените на Балканот, со големо воодушевување прифатили оваа нова теорија на Дринов, така, дека аспаруховите бугари у ствари се претопиле во словенски бугари. Тоа би, у ствари словените, видиш каква инхибициска мок имаат. Според оние тези Карпати, 7 век, дошле тука и се што начекале и тие па го претопиле во Словени сега и овие аспаруховите бугари. Арно, ама, се случило после нешто што пак им направило проблем. Меѓутоа, тие имаат една, така наречена, практична политика, каде што строго се гледат интересите моментални и друго не е важно. Во 1880 година се спроведен првиот попис во книжеството Бугарија. И таму се јавуваат стотици илјади гагаузи, повторно. Не успеало мешање. Е, сега лажичкава не се измешала во вреќава. Уште, меѓутоа, полека им е, што се вели народно, најдено чарето. Тази дупка не е дупка. На гагаузите. Така, да. Па добро, после ги претопиле, веројатно, на пописи... Да, имаат они добра пракса, знаат физички, како но, треба алхемија да направиле, да. Така е. Да. Добро. Од име на Георги Сава Раковски. Тој е... Да, тој е еден од најголемите преродбеници. Тој успеал да открие дека Стефан Бек, син на кнезот Лазар, се борел за бугарските права, а словенското население на Македонија, Тракија, голем дел од Србија и Босна ги сметал за бугари, вклучувајќи ги тука дури и украинците. Големо бугарската еуфорија во својот слеп занес веќе ги обвинувала и другите народи за неостварените цели. Фактички веќе имаме создавање на монструм, кажано. Да, многу... Со големи апетити... После ова една... теорија на теорија Марин што... Дринов, која веќе преоѓа за многу краток период од национализам во шовинизам. Значи, национализам како љубење на својата нација, негување на вредностите незини, а не мрзење на други или наштетување, веќе Раковски година, некоја година подосна, веќе повикувајќи се на Венелин, ги вклучува сите тука околни народи дека се бугари, ама не е лошо и украинците да се вклучат во таа бугарска, нели, корпа, и тој како авторитет кој издавал и вестници така натаму, тоа брзо се ширело и добило некои размери кои подоцна излегуваат трагикомични, затоа што сега кога откриле дека се распространети на толкав простор, мора да најдат и виновници зашто веќе не се во моментот нема таква бугарска држава. Веќе за нив србите, русите почнуваат да стануваат виновници, оние кои ги потикнуваја и ги будеа
да бидат бугари. А пред да им ги откри овој Попов хановите, каква била во Навенелин книгата, што стои, как, кои биле владетели на бугарите? Е, тоа е прашањето. Значи, јас таа книга ја немам прочитано, меѓутоа, во секој случај, ја го објаснувал тој тоа од она што можев да прочитам, како нешто што, ете, една словенска маса, која немала никакви права за време на османскиот период, која само обстојувала по некоја, нели, инерција, и после тоа он прв успеал да ги спои овие две култури, за кои сигурно дека е така, во смисла на некој етничко месечање после толку години, да, или еден субстрат. Меѓутоа, еве, гледаме на лице место што се случувало фактички, какви ломови имало, да речем. Кажавме за Раковски, одиме на Јакубовски и Тумински. Е, тоа се, да, дипломати руски. Ова се дипломати, најдени се во архивот на Србија овие документи, збирка документи на Илија Гарашанин, цитирано според Климен Джамбазовски, само кажувам, објавено 68 година во политика, да, изворот. Ова се руски пратеници во Битола во 1867 година и тие го известиле следното. Тешко би можело да се сомнева во добронамерноста на разбранетото бугарско движење во Цариград, но за жал со чувствата на неговите припадници, набрзо завладеело едно сосема тесно бугарско самолјубие, добивајќи карикатурни размери. Според мислењето на тие самоникнати и самоповикани народни представници, произлегува дека Бугарија е колевка на целата денешна европска цивилизација, што би можело без сомнение да се потврди со спомениците на бугарската литература, воколку завидливите непријатели не ги уништиле за време на прогонството на нивниот несреќен народ. Ова е добар термин. Ултра Бугарија, нивниот број на жалост секој ден се зголемува, не се задоволуваат со окривувањето на итрите грци, туку своите жалби ги прошируваат на Србите и Русија, правеќи ги сите одговорни за несреќата на својот народ. Вау. Ова 1867 се без, значи, без е, колку години има? Без драматургија, години. Без драматургија некоја да правам, истото ова денес го зборуваат. Истото го зборуваат, да, да. Истото, значи, дека се тие коренот на европската цивилизација. Да. Вау. Ба, малку и пошироко. Да. Да, точно, да. Точно. Малку и пошироко, малку до Хималаи. Да. Ама тоа е спојот на двете теории, која веќе, нели, дознале за Кубрат, за Омуртаг, за Маламир, за Телерик, да, и другите преци. Тогаш зашто да не бидат и азиски, нели, од... Па, одат до Кина, одат до Хималаи. Ако Хималаите почнува преку Иран, преку, да, Волга и така натаму, тоа е и Азија веќе. Вау. Бугарскиот вестник Камбана, 9. ноември 1916 година, пренесува во одушевување од еден бугарски дипломат кој се восхитува со чудесната преобразба на бугаринот, кој што романците и србите до неодамна го презираа како пониско существо, необразовано и неспособно за независен живот. Вестникот таа чудесна преобразба на бугарите опишува со следното образложение. Бугарите секоја пролет доаѓаа во Цариград. Тие беа сточари, слуги, силни луѓе, но без образование, облечени во облека од кожа, со гајда на рамо и шапка од овча кожа на главата, кои ги фрлаа на земја во скок, барајки од минувачите бакшиш, непријатен опис. Изгледаа малку подобро од дивјаци. Бугарските градинари беа над нив. Така ги опишуваа бугарите, а странецот го формираше своето мислење за народот според оние кои ги среќал во Цариград. Пред ослободувањето, се мисли на руското ослободување на Бугарија, бугаринот беше ништо, бил непознат, заборавен, неговите права биле одредени со понижувачкиот назив турска раја, која означуваше неговата подчинетост. Се тврди дека времето на чудата помина. Тоа не е точно, бидејќи тие се уште се случуваат. Денешна Бугарија е најневиденото и најголемото светско чудо. Вау! Ова е бугарски вестник. Камбана, Софија, 9. ноември 1916 година. Да. Тие се во една голема еуфорија. Добро. Затоа што за време на Првата светска војна, со помош на германците, ги припојуваат кон нивната територија еден голем дел од Србија, цела Македонија, Косово, поголем дел од Косово и така натаму, и фактички се, речиси, се формира Санстефанска Бугарија. Сеа еве ми доаѓа и тоа, значи, кога се честитаја нашиве
празник, да, 3. март. Да речеме, треба да знае и самиот министер за надлежни работи дека во таа Санстефанска Бугарија е речиси цело Косово и делови од Албанија. Како ова не го кажа порано, немаше сигурно Бујар Османи да честита. Па не знам, знаете како, во светските кабинети на председатели, на премиери, на министри, советници се луѓе кои се докажени во своите области. Кај нас советници можат да бидат обични партиски војници. Или луѓе како Денко Малевски, кој што на времето бил одличен југословен, после станал добар бугар, нели? Да. Па сега се надева, да, европеец, дека ќе... Зависно од тоа како... И тој ќе го советува Пендаровски. Пендаровски ќе тресе глупости на телевизија. Бугарите ќе ни се смеат и ќе не цитираат за 100 години дека председател на државата зборувал така и така. Значи, не очекуваме ние секој председател и премиер да знае се од секоја област. Но треба да праша некој што знае. Се согласува. Е, сега тоа е тоа. Еве, нека ги погледаат овие емисии некогаш, ако најдат дел од нивното скапоцено време за фактографија. Одиме понатаму со Виктор Кине, швајцарски хуманист и лекар во Првата светска војна. Инаку просрпски ориентиран. Значи, би сакал и тоа да го додадам. Просрпски ориентираниот Виктор Кине. Ова е швајцарец, така? Ако е просрпски швајцарец, не е од косовскиот. Учествувал во Првата светска војна, се борел на страна на Србија. Тој се лечел војници. Добро, бил дел, лекар. Во 1921 година за менталитетот на бугарите напишал. Чекај, стоп, зошто пишувал книга за менталитетот на бугарите? Или ќе дознам од кога ќе прочитам? Па, да си швајцарец и да напишеш книга. Не само на русиве. Уште на многу други. Ова е само мал избор што читаме сега. На документи, им паѓало во очи тие нелогичности кои ги се спроведуваат од бугарската политика, кои тие ја нарекуваат практична политика. Значи, не е битно дали предходно сме се сакале, сега од овој момент треба некого да уништиме, ќе го уништиме. Значи, или ќе речеме дека не постои. Или, ако гледаме дека е ова црно, а треба од практично да ни биде бело, ние ќе се убедуваме дека тоа е бело. Како и тоа не може ли да го сватат оние кои имале директно работа како со... Како во вицот, тази дупка не е дупка. Да. Виктор Кине запишал, меѓу сите бугарски мани, мегаломанијата го зазема првото место. Постанувајќи се понадуена од пијаниот сон од Сан Стефано, оваа мегаломанија се преобразила во вистинско лудило после успехот кој бил остварен благодарејќи на сојузот со Германија. Виктор Кине, Бугари, аутопортрет еднок народа, Македонија, претензија Бугара, Прометеј, Радиотелевизија Србија, Архив Војводине, Нови Сад. 2021 година има реиздадена или првпат издадена? Да, реиздадена, таа е преведена тогаш. Добро. Таа книга, да. Инаку, предпоставувам, оваа книга може и во некоја емисија да ја анализираме. Па, на вистина, тоа е натре чудо. Интересно звучи. Одиме понатаму. Пречки и судири на бугарската пропаганда на терено на Македонија. Сега, значи, одиме на терен. Убаво е таа замисла, да, дека, нели, да, тие се евроазијски... Всушно, се ова го прочитавме до сега, не за да ги омаложуваме бугарите, да, туку за да ја видиме, да проникнеме во таа политичка и шовинистичка мисла на бугарските елити кои сега треба да дојдат како такви на теренот на Македонија. И сега треба да ги убедат и македонците дека тие се всушност Чедана Аспаруха. Бугари. И сега знаете што се случува тука. Например, Боби, тоа е неверојатно нешто кога видовме во претходните 4 емисии дека кај македонците од странските наблюдувачи патеписи кои доаѓале забележувале дека македонците пееле песни за Александар и Филип. Да. И забележале дека тоа 400-500 години наназад истите песни се негувале и за крале Марко. Не за Омуртак, да, и за Маломир. И сега наеднаш
наеднаш доаѓа емисари бугарски, кои им велат, вие не сте македонци, туку сте бугари, и сега ваши предци се оние од Иран, од Тунгузија, од Тибет и така натаму. И фактички секој разумен македонец прво инстинктивно реагира. Добро. Затоа што логично. А затоа што тој од неговиот дедо, прадедо слушал нешто друго. Еве, поеѓам од себе си, да речеме во 90-91 година го формирав МАК во Тетово и бев прв председател. И баба ми вика, што ти е тоа, вика, МАК? И кажувам, македонска акција. А, вика, ти како прадедо ти трајче Байрактар, тој беше војвода, и тој само Македонија, Македонија, само тоа зборуваше. Значи, пренесено, истото се случувало и тогаш. И еден... Па така ние сме задржали идентитет со пренесување од колено на колено. И сега, во Бугарија... Не ни напишал еден... нас никој книга во Русија или во Виена. Не, се тоа, нели, Григорович го видовме. Да, на терен кога дошол овде, на терен дојде, вика, овде сите пеат за Александар, за Филип, Филип и, за, да. И за крале Марко. Е, сега, во една таква ситуација, кога еден образован македонец, млад, или образован бугарин во 19. век, кога истражува за своето историско минато, неминовно младиот бугарин доаѓа до културата на Кирил и Методи. Но, од таму, наназад, веќе се упатува кон Дунав, па оди кон Волга и се упатува далеку на исток, до Хималаите. А додека еден млад македонец кога истражува исто како добро бугаринот, доаѓа до Кирил и Методи, а потоа се упатува се подлабоко и подлабоко во утробата на македонската слој земја. По слој. Слој по слој. И тие сите знаеле дека всушност се нивните предци се од тоа поднебје со векови милениуми наназад. И сега наеднаш доаѓаат пропагатори, им велат, не, чекајте, ние имаме славна бугарска историја, нели, Телец, Омуртак, Токту, Умор, Телерик. Сега можам да го замислам шокот на македонците. Да. А тоа го докажува Петко Рачов Славејко. Е, сега прашање едно, Брани. Ако бугарите се возгордеале кога Дринов направил таков амалгам на двете да. Теории, словенската и ханската лоза, еве да не квалификувам што биле по потекло, бидејќи ни самите не знаат. Па добро, нивно право е, ајде да речеме, да. Како год? Да. Од Атлантида, да. Тачно да потекнувале. Тие нашле радост во теоријата на Дринов. Така е, да. Нашле радост. Да. Во Македонија луѓето не се израдуваат. Не се препознаваат во тоа, едноставно. Бидејќи и сега се соочуваат со такво нешто. Славејков и другите пропагатори кои дошле на теренот доживеале разочарување затоа што македонците им велеле за Александар и Филип. Не сте Словени, а ние сме Словени и сме на потомци на Александар и Филип. И тоа е голем судир. И тој веќе не можел да го крие. И вели, веќе излезе на јаве. Има значи една статија новинарска која одлично го сликува состојбата на судирот меѓу овие две култури, меѓу овие два народи кои имаат различна историја и различна култура. Уште не дека нема сличности, затоа што видовме дека и овие негува словенска култура, нели? Нормално. Да, и не е баш дека но се измешале. Не значи дека со... еве сега словенска култура се негува и на во Владивосток, нели? Во Владивосток. Да, до Јапонија таму. Да. Ама тоа сега не значи дека нема посебности. Ето. Апсолутно. Бидејќи баш кај една емисија треба направиме за Словените, за сите да, сите може, теории да. Околу нив и што значи зборот Словен така во секое негово значење. Но уште едно подпрашање имам, ако словенскиот елемент
во бугарската држава, не измешан со гагаузите, со прабугарите на Аспарух, Маспарух, тие братучедите, роднините, синови, не знам, внуци негови. Тука македонците во Македонија пееле песни за Александра Филипа, за кралета Марко, за Самоила и така натака. Овие во Бугарија, како е можно па тие да немале никакво сеќавање, некако да се ги спомнуваат тие Аспарух, Кубрат, Мубрат, Зиези, Миези? Така е, значи и тоа е сериозно прашање. Што значи тоа? Да, веројатно не биле измешани воопшто. Например, зошто во денешна Бугарија нема фрески со Свети Климент? Нема. Освен во Пиринскиот дел. Мисла, може би се, па ако има последниве 2-30 години. Зборуваме период, за средновековни манастири и цркви нема. До 19 век. Нема. Имаше мапа, нема. Да, тоа, таа мапа ја изработил академик Грозданоски Цветан, и која навистина осликува една состојба каде се негувал култот во народот кон Свети Климент. И тој се среќава во Корчанскиот дел, денешна Македонија, во Егејска Македонија, има дури и на Косово една во две фрески во црквите. Бране, зошто им треба македонската компонента во идентитетот, поради која што и, например, Софискиот универзитет се вика Свети Климент Охридски. Во еден момент некој одлучува тоа да се вика така, некој одлучува, че не се работи само за територија, користење на ресурси, така на така експанзија ради експанзија на држава, нити па само ради руски сон. Верувам дека сигурно има некоја причина да македонската компонента, дали премногу па македонците кои што се иселуваат и од Еге и од Вардар во Пиринскиот дел и во цела Бугарија, дали веќе се премногу таму расширени, имаат завземено позиции, некои од нив ги прифаќаат тие теории за засебноста на... Така е, на нив им требало веќе спојување на овие две паралелни култури и мемории. И сега надојдените во стотици и стотици илјади македонци од Егејскиот и Вардарскиот дел во и Пиринскиот дел во Бугарија, во Кнежеството Бугарија, кои за една до две генерации стануваат, ги заземаат врвните позиции и во науката, и во одбраната, и во стопанството и така натаму, тие исто така сега имале потреба и самите тие македонци меѓу себе да најдат точки на спојување со бугарската историја. И затоа даде се етаблирале во општеството. Апсолутно. За разлика да речеме од оние кои и во денешна Пиринска Македонија живеат, да ги поздравиме, тие македонци се уште, значи, водат битки и се под постојан притисок. Наскоро ќе излезе книга и во Македонија, таа е излезена во Бугарија, за теророт врз македонците од крајот на Втората светска војна па до денес. Супер, значи, тоа ја промовираме и тука. И... Да, сигурно. И треба авторот ќе се... го повикаме, ако така, може, така, во живо, да, ако не, ќе да, го вклучиме. Така што сето тоа само кажува колку нештото, значи, кога се работи за идентитет, е силно. Е, сега, да се вратиме назад на периодот кој што го... Да, ако имаме време, да ги дочитаме оние сведоштва сега на судирот. Тамам. Значи, ти коментираш вака, дека покрај проблемите во Македонија, на кој што наидува пропагандата бугарска, со така наречените македонисти, као Партенија Зографски, Григор Прличев, Кузман Шапкарев, Димитар Македонски, Венјамин Маджуковски и останатите кои објавувале книги, граматики, поезија и буквари на македонско наречи, овде како некој има некакви забуни, зошто бугарите го слават Шапкарев во одреден сегмент. Сите овие
ја прифатиле бугарската маркација под влијанието на авторитетот на Русија. Меѓутоа, никогаш не се согласиле да литературен јазик биде источно бугарското нарече, туку цврсто се држале до и останале до крај на македонското, дека, македонското нарече. Што фактички е доказ за различноста. Тука разидување кое е клучно во докажувањето дека македонскиот јазик и бугарскиот јазик се различни. И тие затоа вела, тоа е попевлив, пополн. Тоа е јазикот на Свети Кирил и Методи. Значи, тоа е јазикот од кој потекнуваат и бугарскиот и српскиот јазик. Тоа го докажува и Виктор Кине, иако е просрпски, он вели како тоа вика јазикот на македонските Словени, он тие го прогласуваат за бугарски кога бугарите не биле Словени. Тие само го прифатиле јазикот на ова подрачје на Словените кои живееле, македонските Словени ги нарекува. Има причина зашто и ден денес тие се уште оставаат таму фуснути, дека македонскиот јазик бил бугарски диалект. Овој јазик не можеле се откажат затоа што на овој јазик се создадени најубавите песни кои се пеат, кои ги пеат цел Балкан. И различноста на нашиот тогаш нарече денес јазик така натаму. Не можеш, доказ дека сме различни народи. Ти веднаш забележуваш кога пее србин и бугарин, кога пеат македонски песни, веднаш по слукот ги чувствуваш дека... Да, навикнатоста на акцентирањето не е... Што би бил, да речеме, светов без македонските песни би било сиромашен, навистина. Тие се таква има една убавина во нив, што само заради нив вреди се ова. Тоа е исто како да ги нема во византиската уметност фреските што се создадени во Македонија. Да, како и предходници, значи, на Ренесансата. Тоа се некои работи кои едноставно се дел од македонското битие. На чисто парадоксот, колку да го дообјасниме на времето денес во кое живиме, во кое што еве овие комши земале да не убедуваат дека немаме јазик, дека нашиот јазик бил некаков си диалект, на денешен ден е роден Григор Прличев. Човекот кој што па на грчки јазик, пишувајќи ја Сердарот, добива Ловоров венец таму под псевдоним во Атина и е наречен вториот Хомер. Така е. И тој е доказ како јазикот на комшијата може да се користи за создавање на велелепни творби, а овдека, нели, имаме вадење на очи, бидејќи некој има проблем да прифати дека, како да кажам, постои со векови една култура, еден јазик и народ там, кој што да го спомнеме и Кирил Печинович, денеска беше прекрасен ден за Тетово и за Македонија, за прв пат се одржа всушност веќе литургија на Свети преподобен Кирил Лешочки во Лешочкиот манастир, каде што чино населуваше архиепископот Стефан, тука беше нашиот владика Јосиф и другите владици, една прекрасна, еден прекрасен ден за сите нас. Беа овие книги кои што добиваат од тебе или не? Како? Овие книги кои што не ја прочитале твојата книга. Да, добиваат. Да, добро. А, на тема Кирил Печинович, уште една мала дигресија. Прекрасно е што го кажа, не е прекрасно тоа што прочитав дека ќе се преименува школото во Тетово, или има постапка некој, или не сум слушнал. Иницијатива? Не, има некаков, тоа е некаков предлог на некаква група која си неформална група, колку што видов, не припаѓа никому, меѓутоа, ете, за... Колку што малку разбирам политика, тоа е некоја група која што сигурно припаѓа некому и некој ја пуштил како спотер независен, но не се. Покаже време. Потом. Петко Рачов Славејков, најисторениот пропагатор на бугарштината во Македонија, кој го издавал Весник од Македонија од 868 до 872, со чиј што наслов ги зачудил и привлекол македонските читатели за да шири бугарска пропаганда. Мудра тактика. Како што и денес постои Браво, Фондација Македонија и сајт со кој повторно се привлекуваат македонците за да им се пласира великобугарската
пропаганда. Или како што имаат тие Македонски научен институт, или како што имаат оние организации во Канада и во Америка и така натака и така натака. Но Славејков налетува на луѓе, читатели, кои што му пишуваат писма од Македонија. И тие најпрвин не насетувале која му е намерата на уредникот, мислејќи дека весникот ќе биде македонски, со радост го прифакеле. Но набрзо започнале цензури од уредникот за дописите од Македонија. Еден дописник од Охрид, во весникот Македонија, број 47, 21 октомври 1867 година, испратил текст на македонски народен јазик. Редакцијата побрзала и уште во истиот број, по право, на крајот на дописката во врска со јазикот му одговорила на охријанецот, користејќи го случајот на објавувањето на оваа статија по гласовниот правопис, така како што ни е доставена, не пропуштаме да им забележиме на нашите научници дека е добро да се причуваат од тоа искушение, нов извор на нашата поделба и нова пречка на нашиот напредок. Да, веќе забележуваат... Македонците, дописници си пишуваат за Македонија и за македонскиот бит, но тоа веќе му дали, да, Славејков му дал совет да го избегнува македонскиот народен јазик и на преродбеникот Георги Динката, кога овој му ја предава на Славејков статијата «Сведенија за македонските земји». Статијата е на македонски јазик и во уводниот дел авторот му се обрека на уредникот. Откако ви изложих сега причините кои не побутнаа во исследувањето на народните ни паметници и древности и во описанието на които прочетохте, аз ја галам да верувам, че ваша милост ќе опрости за долгоречието ми, както и употребението на собственото солунско наречие, која ако не содржува наполно лепотијата на кирилскиот јазик, во все тоа е подревно, че се находиат у него доста санскритски речи, как што видите подолу. Потоа следи написот... Тоа се литургиски зборови, да. Потоа следи написот на солунскиот говор. По повод овој напис, редакцијата на Весникот Македонија во број 34 од 868 година објавила: «Ние исполнуваме до некаде молбата на пријателот, но сепак не се откажуваме да го повикаме него и сите работници на полето на нашето образование од таа земја, се мисли на Македонија, да се откажат не од македонското наречие, туку од ново измислени правописи». Се е кажано. Имале малце проблем со прифаќање на реалност? Имале проблем голем. Во оваа прилика да го спомнам доктор Боро Мокров, еден исклучително вреден човек новинар, кој остави капитално дело за македонскиот печат и новинарство, историја. Така што користам дело од неговите истражувања. Бране, ти барем за цитатите си несебичен и знам дека се радуваш кога ќе најдиш на нечего квалитетно. Ова ништо не е мое, ова е само пренесувам нешто што македонската наука веќе одамна го докажала. Меѓутоа, добро е да се подсетиме, затоа што кај нас, во некои наши национални медиуми, дозволуваат и некои, да ги наречам, научни налбати, кои се откриле, читајќи нели некаква литература, се откриле како бугари, да им се остапува толкав простор. Да ги прашам нашиве медиуми, колкав простор им се остапува на македонското малцинство во Бугарија за да кажат нешто. Ниту еден научник не сме да каже ништо, македонски не е повикан. Тоа се невидена цензура. Ниту македонец некој смее да излезе на национална телевизија. Имаш алфа денови... Погрешка го пуштија Максим Димитриевски и зажалија. После тоа имаше проблеми таму. Алфа денови работеше една тема за македонската телевизија, која што по редот на договореното, бидејќи тука почна да зрачи БНТ, бугарската национална телевизија, дека требаше и македонската телевизија да зрачи во Бугарија, да. Тоа до ден денес не е случено. Секаде во меѓународните билатерални односи постои реципроцитет. Освен во односите на Македонија под власта на Муртинскиот Нобеловец и неговиот наследник, кој што е така човек со неоправдана самодоверба. На крајот на овие заклучоци овде, односно докази кои што ги имаш, Бране, стои... Повторно сме кај Весникот Македонија на Славејков. Да. И вика, во тие расправи на кој јазик треба да се пишува во списанието кое се вика Македонија. Значи, да. Нели, правеле филозофски дебати дали во Македонија треба со од македонско во наречие да се пишува. Кое се издавало во Солун, во број 1 од 2 март 1868 година,
Валјда првото издание во 68. Тоа е 3 години пред признавањето на Славејков дека има проблеми големи. Е, да, тоа е 871. До редакцијата пристигнал допис со подпис еден македонец. Во заклучокот на дописот пишува. Ке го направам вака за да е почитливо за сите. Навистина ништо друго поопасно за нашиот народ, ако си сватат македонците едно совсем друго наречие според мнението ви, но и многу оскудно ќе за книжнината ни, ако ся и не описуват на това наречие. Защо това не само што не е толку растлено и испоръчано од влијанието на грцизмо, колку што горно-българското, тракомизиското и од влијанието на туркоманизма, но се храниле ся в него и до денес доста драгоценности од обиколките на каде македонските страни та да имате живи понятија за наречието у простиот народ. Ете, на македонски говор напишано, образложено од еден македонец дека треба да се пишува на тој јазик кој да е сочуван, си... да. А не оној кој на друго наречие... е измешан во со други наречија и со турцизми и така натаму. Значи, се водела една многу сериозна полемика во ова списание кое требало да биде пробугарско, меѓутоа според реакциите кои ги добило денес за наша среќа имаме фантастични сведоштва за свесноста на луѓето од тој период. На 277 страна да, еве, ми посочи да, да тука, одиме во книгата. Сакам, еве, ова е еден вестник, американски вестник, Утринска звезда и католички да, мисионер ага. Од Нью Орлеанс. Во 1872 година бугарите ги нарекува бугарски грци. Аха. Зошто? Затоа што нели предходно сите биле во Цариградската патриаршија да, Венеци. Да. И за овој вестник е инаку верски вестник. Значи за и овде дека грк не значи дека е тој етнички грк, туку дека е припадник на патриаршија. Меѓутоа ги осудува зошто се отцепиле од грчката црква. И тие биле бугарски грци. Дали сега нешто не те подсетува ова на македонски бугари што го употребуваат наши соседи? Поистава значи, логика. И нив ги нарекувале бугарски грци. Е како е тоа да се нарекуваат, како им оди ова, како им годи ова на бугарите денес да некој да ги нарекува бугарски грци, затоа што до 1871 година пред да се фрли шизмата на екзархијата се нарекувале бугарски грци. Значи, ништо ново и на истокот, абсолютно, не само на западот. Абсолутно, абсолютно. Еве го, делот од цитатот, The schismatic Greeks in Bulgaria have just accomplished an act и така натака национализмот кој што го инфицирал целото општество и така, да не го читам целото Да, тоа е една голема критика зошто бугарите сега се бугари, а не се грци. Односно бугарски грци. И со овој документ се ние на историска комисија таму може да им мафтаме и да кажеме дека фактички да, секако јас со задоволство ќе им подарам доколку побарат од книгава колегите. Сигурно ќе побарат. Не сме сите таму колеги, повеќето се не се историчари, а се вика историска комисија, можеби подобро е политичка комисија да се. Или комисија на службашка комисија, удбашко службашка, не знам како да ја наречеме. Не знам, имаме време уште? Имаме едно јас те молам на 318-та страна. Страница да читаме документи. Ајде да читаме. Извори од 1871-1912 година. Да тргнам со ред? Може. Димитар Македонски, 1871 година, води полемика со Петко Славејков во Весникот Македонија за античките македонци. Меѓу другото запишал, македонците не се изгубиле од лицето на земјата како што си дозволуваат некои да велат, зашто колку што знаеме ние, тие не сгрешиле некогаш па да зине земјата и да ги голтне. Ете, тоа се размислувањето на македонците на кој наеднаш некој им вика, абе какви антички македонци? Вие сте од Омуртак, од Маламир, така, од Телерик, да. Од Тервел, ој вика, извини, ама ние на Бога камења не сме фрлале да не голтне земјата како Скопскиот така. Плоштар што голта камиони. Да. Така. И еве сега доаѓаме до Петко Рачев Славејков. Јавно признание. 1871 година, Славејков,
Вели, најпосле македонското прашање излезе најаве и се покажа во печатот. Ние велиме најпосле зашто тоа прашање не е нова работа, а иде мајкада. Ние го заслушавме уште пред десетина години, значи, од некои 1861. Да, од некои македонци кога се издаде на пример зборникот на Миладиновци. Не. Најнапред ги зедовме зборовите на тие млади патриоти на нашите не толку сериозни препирки. Така и ние мислевме до пред една-две години, кога нови разговори со некои македонци ни покажаа дека работата не се само голи зборови, но мисла што мнозина сакаат да ја спроведат во живот. И жално и тешко ни беше да слушаме такви зборови, зашто работата ни се гледаше доста деликатна и условите во които се најдуваме. Денеска тоа прашање излезе на пазар благодарение на несообразноста на еден од нашите собраќа, и ние сме веќе принудени, сакале, не сакале, да се јавиме. Ние пак не сакавме да зборуваме никогаш за тоа прашање, ако постоеше само во одделот на учебните книги. Не се сомневам дека не би сакале да зборуваат за тоа прашање, ама ете, некој го извадил значи, на... Значи, тука се жали на книгите, на зоографки, на Шапкарев, на Венјамин Мачуковски. Каде што првично го, тие го спорат македонското наречие, да. Но веројатно во дебатата про да. Или контра, нели се подсетува и дека че да сме на Александар. Но сега вели не е само во оделот на учебните книги. Сега оди понатаму се шири. Дури една мала дигресија тука, само ако ги споредиме оригиналната песна една мисла имаме, еден живот живееме, да. Македонија цела да е, че да сме на Александра, Александар така, Гордос Македонска. Да. Бугарите имаат не е тоа препеано, ја имаат украдено. Да. Тврда дека е бугарска народна песна, бидејќи нели ние сите сме бугари, да. Па и вокално-инструменталниот состав Пелистер да. Во Австралија, кој што ја напишале оваа песна 90-тите години, таму викаат че да сме на Аспаруха, гордост најбългарска. И видиш? Што е најинтересно, стара българска да, има... демек од уште од Аспарух песна. Има, да, па Аспарух ја донел баш, ја пееле таа песна да. Кога доаѓале од исто и од Хималаите за, навак. Песните од Јонче Христовски и уште многу, многу други. Тоа е, тоа е и наши политика. Современици. Да. Не е тоа ништо случајно. Да, да, да. Абе, Питу Гули го прогласија за Бугарин сега на 3 март во Софија. Да продолжам да читам, ова е на Славејков. Да, на Славејков. Може да одиме понатаму. Ајде. Еве тоа, нели, на крај доле, како века многу пати сме слушале од македонистите, дека тие не биле бугари, ами македонци. Потомци на древните македонци. Сме слушали и друго основание. Некои македонисти се делат од бугарите по други причини. По тоа што тие се чисти словени, а бугарите се татари и не знам фактички што. Таа теза на Дринов дека бугарскиот народ, бугарската нација е амалгам на овие племињава Аспарухови да. И словените. Некои македонисти велат реагираат, да, реагираат, викаат извините, ние сме ама словени. Ама и читаат и книги веќе во тоа време, да. Така што не биле неписмени. Ова е фототипот овие коментари на Славејков кои што да. Сеа ги на следната страница еве уште една реченица, само ова е многу долг текст и треба да се чита често, меѓутоа немаме време. Македонистите упорно си останаа на своето, вели. Добро. Зборовите на македонистите се откинавме од грците, по други ли да паднеме? Толку е тоа јасно кај нив, тоа само сознание македонско. Одиме понатаму, читалиште? Читалиште, само оди на документот доле, вели... Душан силни бил македонец и не, а не србин. И така натаму ова е читалиштето е она бугарското пред да се формира екзархијата и тие дури се обидуваат да направат бугарско-македонски учебник за да ги придобијат со бугарски зборови македонците. Меѓутоа откако е формирана екзархијата тоа е укинато, а го винуваат Стојан Новаковиќ после 15 години истото го правил како нив. Ама забораваат дека тоа прво тие го правеле. Ова беше како минатиот пат кога се смеевме на она кога па србите ги обвинуваат бугарите дека го измислиле македонизмот да. Во она писмото фатено до од жителите на Тополчани. Е, така е. Ого, Балкане, Балкане, Балкане мој. Ова од Драгашевиќ од Србија е многу интересно. Географија за средна школа од Драгашевиќ. Учебник е ова, значи од 1871 година, да. Така? За средните училишта. За средна школа. Во Србија. Добро. И таму стои дека... Аха, чекај вака. Ова е коментар на Драгашевиќ. Да, да, се погоре, лути на погоре, некој... погоре, не, погоре оди, над овие.
Аха, добро. Барем првата реченица. Во Словенија ги набројуваме србите, хрватите, македонците, бугарите и русите. И македонци, и бугари, и срби, не е дека да. Нели е некој пропуштен, сакам да кажам, јасна да. Дистинкција помеѓу. А ова ќе имаме прилика исклучително ретка книга да ја видиме во оригинал во некоја следните емисии, затоа што истата колку што имам сознание, ја нема веќе ни во Белград, таа е настрадана во оние бомбардирања на, и на библиотеката која е изгорела во време на Втора светска војна. Но ти војна. Успеа да лоцираш барем еден пример. Имаме во Македонија. Да? Да. Добро, вака е и отворена понуда и до универзитетска библиотека, може и да дајме ако сакаат некоја книга да земе да. Слободно, нека ја заведат, да. Нека остане за веки веков. Така? Така Драгашевич уште вели, македонците се најстарите Словени нова Илирско трополе, а може би и во Европа, и преку нив преогјали и владееле сите народи кои во текот на многу време или еден покрај друг, или еден за друг живееле во овие земји. Ова не е тврдење на Боби на Бране или на некој не, си... Не, ова е учебник, учебник кој го на учеле генерации и генерации српски ученици во... Што и тоа трајало се додека Србија не ја смени политиката кон Македонија, а ќе видиме и таква книга од истиот после 20 години што пишува друга за ова. Песна? Друга песна. Добро. Значи како се менува, зборуваме за интересите, нели? Нормално, разбирам. Да, одиме понатаму да не губиме време. Договорено. Е сега ова интересна на Драгашевиќ реакцијава, му реагираат некои Срби. Добро, професор Нигетич, например. Да. Во кој македонците се наведени како најстари Словени, ова се што го читав, овој му вели тоа не е точно, со тоа се загрозуваат српските перспективи за проширување на југ. Ето. Драгашевиќ му одговорил, па не верувам ни на вашите грешки, ако навистина не сум знаел и не знам дека македонците се посебна словенска група. Но господине, тоа јас не го исцицав од прстите, туку за секој збор сум прашувал луѓе кои навистина повеќе знаат од колку јас и ти. Како, например, Кирил Печиновиќ. Како, така? Например, Георгија Пулевски, пардон. Георгија Пулевски. Да. Георгија Пулевски, нашиот хајлендер. Да. Еве еден Мачуковски кој напишал бугарска граматика. Изучувањето на бугарската граматика во македонските училишта е еден од најтешките предмети за учениците. А заедно со тоа најбестолковен. И мот зема долго време и така натака. Да. Бидејќи е несообразна со граматиките со оние на македонското наречие. Одиме понатаму. Иван Вазов, ова е една многу убава поемичка, се вика како се викаше Сцениот Цариград така, или нешто, така да. Некако. Каде што ги опишува луѓето што ги гледал тогаш во Цариград. Припадниците на народите кои биле во Цариград како метропола во тоа време. Вика муслиман добродушен, грк фудулин и лукав, и бугарин малодушен, и македонец чесен, прав, и работливиот арменец, и образованиот француз. И, така, и ако да. Овдека ни кажат соседи, ама види сега под македонец тој само географски мисли, а не етнички, тогаш и за француз веројатно географски мисли, а не етнички. Така. Но он, тој има напишано и други песни има за други, македонци. Има Беласица и така натака, а инаку е Иван Вазов, го имат на 200 лева пред 30 години и, и штампано, значи е човек кој му веруваат, нека му веруваат и Но тој е Ваков додека не е политичар, кој ќе се стане политичар, ќе се ама сето тоа си е запишано, Има, Бране си стои. Се, Бора Чорба така. Една интересна, вика, Горбачов е добар док е нов, а кад едном буде стар, биќе опет иста ствар. Тоа е и со овие и поети, и научници, и така натаму, кои, кога се чесни кон себе си, ја признаваат вистината. Но кога се веќе во политиката, тие пеат друга песна. Ќе видиме и други примери такви. Добро. Имаме десетина минути од прилика. Да одам со ред? Па, ајте, пократко, по една реченица. Натанијел Кучевишки, 872 година. Јас сум македонец од Скопско. Во Скопската епархија нема местно и автохтоно грчко семејство. Така е во сите македонски епархии. Има погрчени или гркомани власи. Некаде помалку, некаде повеќе денес имаме погрчени или гркомани, можеби и владици, некаде помалку, некаде повеќе. 1873 година, Карапетров, ова е бугарин, нали? Да. Митхат Паша се обиде да ги убедува некои од личните македонски бугари дека тие не се бугари, туку македонци.
А овој безобразен Митхат Паша, видиш, дека тие се посебен народ различен од бугарскиот, како што се докажувало и од нивниот јазик, односно нарече, кој што не е како бугарскиот, она што го зборуваме цело време, дека фактички јазикот на крајот, односно, ја игра клучната улога. Големо достојник забележал, бидејќи живел на тој терен, разлика во двата народ. Любен Каравелов. Ако не прашате нас, ние ќе кажеме дека стиховите на господин Жинзифов се лоши. Господин Жинзифов е лош поет поради тоа што е неталентиран и поради тоа што не го знае бугарскиот јазик. Да, нели, голем българин и така натаму, да. Бугарски поет, а не знае бугарски јазик. Ето, и ден денес тој види се води како дводомен, нели, уствари е влав, нели, од Велешко, Ксенофон, Жинзиф, Рајко Жинзифов, но овде е друга поентата во однос на јазикот и различноста. Така, така. Никога ќе се фали некој од соседството дека еве Жинзифов е доказ за нешто, покажете му го овој цитат, го имате во книгата на Бране Светозаревич и довиждане што би рекле. Салганджиев е многу интересен, тој се уште не сака имиња да кажува што му се спротиставува. Луте, аха. И... Слушаме, Керко, сети се снао. Да. Салганджиев. А кој е Салганджиев? Тој е еден од исто бугарските пропагатори. Добро. Во Македонија. Господин еди кој, господин не знам кој и господин познај кој, еднодушни, неразделни со деловителот на Солунската црковна општина кои проповедаат дека нивните деца не сакаат да учат на бугарски, туку на македонски јазик. И велат дека не се бугари, туку македонци. Ако га велеле дека се македонци, тој не сака ни по име да ги каже, и вика господин... Да, за да не остава траг. И меѓутоа, неговиот колега веќе му пукнал. 907 е во ова е објавено во весникот... Век. Аха, век. Да. 19. октомври 1874 година. Да, тоа е бугарски весник. 885-та, Атанас Шопов, Бугарија, Османлиска империја. Тој е секретар на Бугарската екзархија, писмено се обрека до познатите руски слависти Иван Сергеевич Аксаков и Владимир Ламински, но и на Емил Дела Левеле од Лиеш и меѓу другото запишал: «Словенскиот елемент во Македонија страда. Тој моли само едно, да му дадат можност да постои, да не ја разгоруваат неговата народност, да се моли и да учи на својот разбирлив јазик. Македонците на вас сметаат само едно, точно исполнување на Берлинскиот тракт, ветените реформи, ништо повеќе. Тие знаат дека поголема желба од оваа е опасна. Македонците се спремаат да испратат молби до европските држави, дури и депутации, да бараат точно исполнување на Берлинскиот трактат за сметка на Македонија. Подсетување, Берлинскиот трактат, односно договор, ветува поширока автономија. Автономија, така е. И во 1885 година македонците подсетуваат на Берлин и си бараат што си бараат. И тоа го докажува Бугарин. Познат, и много. Тоа, да, и тоа го докажува секретарот на Бугарската екзархија. Ѓоргија Пулевски, 1875 година. Ете десно тоа, прочитај го. Народ добро се велит мајам. Луѓи кои се дел од еден род и кои зборуваат еднаков збор и кои живуваат и се другарат еден со други и кои имаат еднакви обичаи, песни и веселја. Тие луѓите и викаат народ, а место во кое живуваат народ се велит отечество. Од тој народ. Така и македонциве се народ и место во нивна е Македонија. Тоа што јас без проблем на прва го прочитав Пулевски, ако ова нели се учи по школи, е доказ дека јас и тој припагаме на исти народ. Така е. Тој а ако дава тоа дефиниција... земе да го прочете некој од нашето суседство, не сум на просто сигурен че ще може да го... Нели? Дека еве, е да направиме кеф малце, да. Могу, брате, ја и ај, али ајде, да се не ломимо. Одиме понатаму. Ова лево е тројазиш, овај Мија Галички Штубаво е подпишан речникот на Пулевски. Да. Песна на Ѓоргија Пулевски за македонските јунаци. Овде те молам, овде сакам овде кај да... Ајде, да. Ајде. Дали сте чуле македонци, стари луѓи што говорат, од македонци по јунаци на нив не било. Цар Александар Македонски 300 лета пред Христа, со македонци си вселену повладал. Цел свет го завладел. Нашиот крал Филип Славјанинот е цар. Александр Славјанин е наши баби славјански ги родиле. Македонци, сетете се за јунаштвото македонско. И така натака, и така натака, не мора целата. Да. Ѓоргија Пулевски песничка им посветува на македонците Словени, Александар и Филип Македонски. Кузман Баджович е еден од македонците кои се обидува во Србија да остави траги. И да видиме што велиме.
Тој вели, сега ете љубезни браќа македонци, албанези и старосрбијанци. Гледате ли на косоварите? Аха. Гледате ли како постапува прво екзархијата со нас, а камо ли нашето стадо? Та тие сакаат да постапуваат со нас полошо отколку од самите фанариоти. Тие сакаат да не одржуваат во простотија и во незнаење. Тие само сакаат да имаме такви школи во кои би се изучувал само бугарскиот јазик, а не својот мајчин јазик. Тие велат што ке ви се вам такви големи училишта, па да имате толкав трошок, а удемек не штеделе, мислеле за... Е, така. Така, браво. А за нас македонците, албанезите и старосрбијанците викаат само гледајте да се избавиме од грчката патриаршија, па тогаш ќе има така за се. Да, за, ги залажуваат. Да, да, да. Само грците да, да, да не биде, зашо... Е, учите само бугарски. Учите бугарски, да, за да се спасите од грците. Одлично. 1875 година, Тоша Марковиќ, Србија, расправија ми го екзархискиот владика Дамаскин со српскиот учител Тоша Марковиќ, кај Кајмакамот во Велес. Ова се жали кој? Владикава? Да, да. Слушай, ова е расправа една, да, меѓу нив. Како ме резили овој човек, поуште да знаете какво писмо ми напиша. Јас му го пресекол зборот и му кажав на Кајмакамот дека токму владиката е политичен човек, а не јас, бидејќи тој како македонски владика се бори за онаа партија на која тој апсолутно не и припаѓа, а тоа е на бугарите. Вистина е тоа дека тој како бугарин е македонски владика, но до вчера беа грчките владики, па дали за време на овие владики оваа земја се нарекуваше Бугарија или Македонија? А јас сум готов во секој време да му докажам на Кајмакамо дека ова е стар словенски народ, народ кој по својот јазик, обичај, песни им припаѓа повеќе на србите, а иде отколку на бугарите, и дека македонецот никако не разбира бугарски. Отворете ги сите светски истории кои јасно говорат за македонскиот народ како за чисто словенски, а тоа е најстар словенски народ. А тоа што бугарите имаат страст, се што на Балканскиот полуостров говори словенски јазик да го побугари, и тоа што денес бугарските школи се воведени на некои наши места на подол начин, со тоа се уште не се докажало дека македонците се бугари. 876. Димитрија Попгеоргиев Беровски. Овде народната волја беше нескршлива до очајание. За да се задоволи, владиката Јеротеј беше најсрамно истеран пред лицето на правдата не само од Берово, туку и надвор од округот, но и јас како представник на округот по црковното прашање и уште како полномошник на округот на македонци и турци за сите дела со власт. Знамето на разловечкото востание. Песничка имаме со македонци, македонци. Нешто е интересна Прилепскава црковна училишна општина. 877 година. Чекај, ова да не е кај што е на Талев дедо му подпишан. Во изјавата на 26 члена на чело со свештеникот Спаси Игуманов до локалната турска власт, меѓу другото пишува: ние долу подпишаните од град Прилеп, ке сакаш да го прочиташ ти ова? Од град Прилеп поданици на неговото императорство и величество Августевшиот султан Абдул Хамид II, сакаме да имаме македонско народно училиште, бидејќи ние не сме родом бугари, затоа не познаваме ни бугарска црковна општина и ни нивните училишта. Дајте режија лаптоп мој. Го барав ова што го читав сега. Да, добро, на каде што е списокот на... Ево го списокот и Диме Талев. На... Ево го, ево го Диме Талев. Да. Ова е на Димитар дедо, Талев. Дедо. Да. На Димитар Талев. Да. И сега дедото е македонец. Да. Нукот, не, нукот ништо, во Бугарија. Да, не е ништо ова невидено и непознато, да, но чисто сакав да знаев дека го имам, да, овој документ, па да го, да го покажиме. Петар Алвабин, Русија. Добро. Публицист инаку. Вели, најголема потреба од парична помош имаат македонците кои немаат можност да се вратат на домашните огништа, значи за македонски емигранти. Зошто нивната татковина натаму е запоседната од турците. Меѓутоа, познато е дека македонците беа најдобрите луѓе во дружините и со својата храброст и машкост во борбите ги восхитуваат дури нашите стари војници.
Јас се овде се работи за доброволци во руско-турската војна. Јас им раздадов на таквите македонци за прехрана 894 франка, очекувајќи ја можност за нивно враќање во татковината. Да знае ли кој е планот на русите, не знам дали ви видат доброволци. Да, ама тој е воодушевен од нивната храброст. Од поведението, да. Да, колку посветено се бори. 878 година, барање на група македонци до големите европски сили. Ова е многу интересно. Во овој час, кога се решава судбината на народите на Балканскиот полуостров, слушаме дека грците работат против нашето обединување со нашите словенски браќа и ги представуваат македонците, кои се најстари словени на Балканскиот полуостров. Ова најстари словени до сега 10 пати го сретаме од најразни луѓе. Значи, тоа е убедувањето на македонците. И не само тука и србите така зборуваат за нив и други извори. И значи најстарите словени македонците живееле долго заедно со србите во државна заедница, а под својот цар Самуил биле самостојни. Под својот цар Самуил биле самостојни. 1878 година. Народот на Македонија, освен тесниот раб покрај морето, е исклучиво словенски. Точно се кажува. Сега овој документов интересен е. Калмиков? Ова е едно окружно писмо кое од началникот на штабот на македонското востание го испраќа до Горно-Джумајскиот комитет, добро. Рускиот доброволец во македонското востание во Кресна. Да. И сега им дава дознаење по наредба на Димитар, да. Им вели ова на руски, значи вие вика се избегнувате да го напишете, вика, од македонскиот комитет. Вика, и значи, ги предупредува дека секое ваше писмо, ако не го содржи зборот Македон, ќе ви биде возвратено назад. Значи, тоа е, од комитетот. Калмиков. Значи, тие почнале некој од таму еден друг комитет единство да ја вртат работата кон Бугарско. И кога дошло ова до главниот штаб и тој им вели секое писмо назад, што нема да се одржи Македон, ќе биде назад вратено. И тоа е нешто што е наистина фасинантно. Еве уште еден документ. Правилата на востанието може и кажеме за крај и да заокружиме. Да, може, да. 1878 година, правила на Македонскиот востанички комитет. Се работи за македонското востание, кое што подосна од необјасними причини и нашата историографија го прифати како кресненско, иако на печатот на востанието стои македонско востание, на документите стои македонско востание, македонски востанички комитет. Бидејќи Македонија и по Берлинскиот конгрес оставена на Турција, се дига во станието, со нашата крв што ја проливаме низ полињата и горите македонски, ние служиме како македонска војска на Александар Македонски, не на Омуртак, Тервел, Телерик, Кормисош, Корнишон, Муртинзин, не знам како се вика тие. Целта на востанието во Македонија. Точка 1. Востанието во Македонија, кое сега се уште е локално, треба се прошири низ цела Македонија. Второ, многу важно, во востанието учествуваат луѓе од самата Македонија, кои се чувствуваат македонци и ја сакаат слободата на својата татковина. Може уште еден документ? Може, да. Ово е предходниот. И така натака, и така 15-те Малешевски главатари, те молам. Тоа е од поново откриените документи. Каде? Страна? 333-та, над овој документ. Аха, над... Да, што го прочитавме. Добро. Зошто е важно правилата, само да искоментирам, бидејќи, како што се сеќавам, напишани се од Никола Малешевски. Никола Малешевски е човекот со кого Гоце Делчев ги има оние преписки, да, од кои една соседиве ја користат за да докажуваат, споредни дека Гоце бил бугарин, а ево ти го Никола Малешевски зборува за луѓе кои што се чувствуваат македонци, а сакаат слободата на својата татковина. Па во точка 3 дозволува и сите други македонски жители, без разлика на вера и народност, да учествуваат во востанието. Колку е тоа востание македонско? Доста е само фактот што едни од најглавните тука на челото на тоа востание се Ѓорѓија Пулевски и Димитија Беровски. Пов Ѓорѓија Беровски, Пов... да. Тоа се кажува. Значи, нема дилеми за најчистата, и ова востание има таков дух. Значи,
за народно ослободување. Но на 3. март во Софија 2023 година, на денот на славење на Сан Стефано, беше спомнат Димитар Попѓорѓиев, како еден од тренерот на славните. На оваа политика. Точно, човек што дигал восстание за против... Да. Но ајде да ги поздравиме уште со овој... И на крај, овој... сакаш или да го прочитам јас? Да, прочитам. 1878 година, 15 малешевски главатари, нашата македонска крв, со која сме решени по неволја да се крвавиме, ова од пред 2000 години немилостиво осудена и презрена Македонија, при сегашниве европски владетелски народи, ке дадели крај за да не и се одмаздува веќе на великата и некогашна слава. Азијатските народи, може би по нивните стари преданија, да го сакаат заличувањето во светот на името Македонија, а просветена Европа имали причини и уште ли не родила Спасител да не избави од нашиот праотечески греф? Нешто ти асоцирава? Па да ти кажам, нешто ми асоцира ова, да. 927, само референца да видам. Освобождение Болгарии од турецкога ига. Документи в трет томах. Ова е, значи, во некој руски документи од 67 година. Ова е испратено до конзулите руски и британски во Солун. Аха. Значи, востаниците од македонското востание, главатарите, им праќат, знаеле они дека мора некаде да се обратат и да остават документи дека се, затоа што ги знаат и добро и бугарите што ќе направат со тие документи. И овие документи, сега кога се читаа пред некоја година пред бугарските академици, се лутеа на ова азијатските народи, беа зачудени, изненадени. Да? Но, зборот ми е колку и после, колку има овде 155 години, и после 155 години, ништо не е сменето во Европа во однос на, на Македонија и македонците. 145, така е. 145, е така. Да го заокружиме и ова петто држење на час по историја, мене беше многу интересно. Не дека јас сум главниот лакмус, меѓутоа нашата верна публика, верувам дека остана со нас и до овие ситни саати, веќе е 26. март 2023 година. За следното гледање ми најавуваш нешто ексклузивно, иако мора да признам, ни мене не ми кажа Бране до крај што ќе презентираме овдека, бидејќи знае колку сакам јас да се изненадувам. И вака. Нема да ти кажам. И да не ми кажеш, да не ми кажеш, бидејќи моите првични реакции на незнаење се секојаш веројатно најтопли, најискрени. Твојата она реакција кога првпат некои документи ги читаш, така што да оставиме малку и на гледачите да уживаат. Да, сакам да се радувам и сакам да ги радувам сите околу нас, да. Особено колку поисточно, колку е таа љубов поголема, толку и мојата желба за радување е поголема. Професор доктор Бранислав Светозаревич, благодарам на и на вечерашната чест што ми ја направи и мене и на сите кои што останаа со нас до самиот крај. Ви благодарам и вам на трпението, вниманието. Верувам дека го оправдавме времето и довербата кои што ни ги поклонивте и ова вечер. До следната средба, петок по 22:30, стандардна процедура. Гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте, излекувајте собствени заклучоци и верувајте на луѓе кои што работат темелно и со факти и докази како Бране Светозаревич. Добро век, Македонио, главата горе!